Иако незначително, сепак е евидентно. Со проблемот на загадувањето не се соочуваат само по големите градови во зимјава. Зголемување на вредностите на штетните честички во воздухот над дозволената граница евидентирани се во општина во источниот регион од земјата. Тоа го покажуваат мерењата и анализите реализирани во рамките на проектот што заеднички го реализира невладината Амбрузија од Пехчево во партнерство со Сдруженијето Кластер, обновливи извори на енергија од Република Бугарија. Направена анализа на амбиенталниот воздух на четирите општини од Македонија, Берово, Пехчево, Делчево и Виница. Надминување има само на PM10 честичките и тоа во зимскиот период. Надминување нема само во Пехчево, што не мора да значи дека е најчиста општина, чисто тогаш во тој период намерењата ги немало надминувањата. Меѓутоа, во иднина треба да се проложи со мониторирање за да се добие подобра слика за квалитетот на воздухот. Како резултат на мерењата беа донесени мерки кои може да се групираат во неколку групи, како мерки на намалување на емисии од стационарни извори, мерки на намалување на емисии од патен сообраќај, користење на обновливи извори на енергија и енергетска ефикасност проведување. Овие мерки се во ингеренција на локалната самоуправа. Во рамките на овој проект се реализирани две истражувања, од кои произлегоа и два документа. Во едното истражување се опфатени инвентарот на стакленички гасови на ниво на општини, и другото истражување беше спроведено на јавните објекти во овие општини, каде што се миреше стапката на јаглеродна емисија од самите објекти, односно колку тие придонесуваат кон емисија на стакленички гасови на годишно ниво. Вели Столе Георгиев, консултант за изготвување на инвентар на стакленички гасови. Да речеме пилот проект кој што се спроведе во овие четири општини, каде што за прв пат можеме да измереме емисијата и удолот на општините. Чи идејата е да ваквите податоци дадат првична мерка, првична оценка каква е состојбата, за да може да се предвидат во иднина мерки, односно препораки, како може да се намали таквата емисија на стакленички гасови и како може да се движиме кон тоа што е тренд, да речеме, во новите, во европските земји, кон нула емисија на стакленички гасови, каде што се и една од препораките на Европската Унија. Направените истражувања покажуваат каков квалитет на воздух дишиме, како и кон што се движи загадувањето од економските и социјалните дејности, тврди Георги Бојков, координатор на проектот од бугарска страна. Од проектот ќе произлезат препораки кои ќе може да помогнат за институциите, општините или на бизнисот, дори на местните заедници, за да се подобри состојбата и да се оди постепено кон нисководородна економија. Оказа се, че като цяло ситуацията не е... Состојбата со загадувањето во пете бугарски општини, Благоевград, Симитли, Кресна, Струмјан и Сандански не е лоша. Има известни промени во 4 од 5 општини кои имаат зголемување на нивото од штетни честички, што до некаде може да се објасни и со климатските состојби. Сепак во целина како разлика, вредностите не се големи. Имајки во предвид дека во Бугарија во моментов е отворена процедура од Европската Унија за зголемување на границите на вредностите, кога станува збор за зголемено ниво на загадување. Европската комисија за повишени нива на заврсевање на воздуха. Воспоставување на прекогранична мрежа за заедничка ниско и јаглеродна политика е еден од продуктите на проектот со учество на релевантни засегнати страни од источниот и Благоевградскиот регион, образложи координаторот на проектот Јасмина Пашалиска Андонова. Идејата е да во следниот период вклучените субјекти во оваа мрежа работат на спроведување на мерките и препораките кои произлегуваат од документот заедничка политика, а беа резултат на деталните анализи и на извештаите кои што ги добивме од страна на вклучените експерти во самиот проект. Значи, препораките во голем дел се однесуваат на општините како институции кои што последниот период треба да работат на нивна имплементација, меѓутоа исто така и на бизнис секторот и на невладините организации кои што со нивните активности може да придонесат за да се интензивира примената на ниско јаглеродни практики, да се намали емисијата на CO2 во воздухот, а следствено на тоа да одиме и на користење на потенцијалите на обновливи извори на енергија кои што ги имаме во овој регион.
Проектот Заедничка интегрирана политика за ниско и аглеродна економија во прекуграничен регион е подржан од Европската Унија. Завршната конференција, на која што беа презентирани проектните резултати, се одржа во Пехчево на 11. и 12. јануари.